Денеска сме овде во Битола, пред малата сала на Дом на културата, по повод месец на Рамазан, а посебно повод и враќањето на Мухамед алейхи селам во неговото родно место Мека, или ослободување на Мека. Ова е посета од Ријаседо на Исламска верска заедница. Од годинава и традиционално, секој 20-ти ден ќе биде посетен градот Битола, односно муфтиството на Битола, од членови на Ријаседот по повод ослободувањето на Мека од страна на Мухамед алейхи селам и неговите следбеници, фактички враќање во нивниот роден крај. Ние сме тука денеска во Битола како делегација на председателството на Исламска заедница, формирана од страна на Раисул Улема Хаджи Сулейман Ефенди Раджепи, председателот на Исламска заедница, која комисија традиционално ги посетува сите градови, сите муфтиства низ територијата на Република Македонија во текот на Рамазан месец. Денеска сме ние тука во Битола. Во делегацијата на Исламска заедница имаме и дел оценети и почитувани професори од Средното Исламско училиште Медресе од Скопје, каде што вечерва во вечерните молитви ќе бидат распоредени низ сите џамии во градот и околината во Битола. Исто така, вечерва тука се свечено ќе биде обележено и денот на ослободувањето на Мека, која е веќе и традиционално во битолското муфтиство, и тука веќе ќе настапиме пред нашите верници тука во ова сала во Битола.